Иван Живковски, претседател на Студентскиот парламент при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, од името на студентите да го поздрави овој аудиториум. Повелете. Почитуван претседател на Република Македонија, професоре Ѓорѓи Иванов, почитуван министер за образование и наука, господине Никола Тодоров, почитуван ректоре на Универзитетот Свети Кирил и Методи, почитувани декани, ценети сенатори, уважени професори, почитувани колеги студенти, ценети гости. Пред се, претставува голема чест и задоволство присуството на една ваква свечена академија по повод денот на нашите просветители Свети Кирил и Методи. Пред се, затоа што на еден ваков достоинствен присет претставува негување на плодната и богата едукативна дејност, негување на традиционалните и културни вредности, кои, се разбира, се иманентен дел на универзитетската мисија. Гордост е што нашиот универзитет го носи името на великаните Свети Кирил и Методи, просветителите на сесловенскиот народ. Пред неполни осум месеци, поголемиот број од студентите ме избраа за нивен претставник. Од тој момент пред мене се отвори голем предизвик, но, се разбира, и уште поголема одговорност. Таа доверба која ми ја дадоа мене, како нивен претставник, значи макотрпна работа, многу време и пред се многу желба за да се постигне вистински напредок. Мора да признаеме дека секојдневието и проблемите што ги оптоваруваат студентите се со комплексен карактер и притоа ни налагаат потреба од нивно интензивно следење и многу брзо решавање. Создавањето на подобри услови за студирање, како намалена партиципација, реновирање на студентските домови, бесплатен интернет за студентите, стипендии за најуспешните студенти, отварањето на студентското радио се само неколку од активностите на студентскиот парламент во изминатиот период. Се разбира, овие активности немаше да бидат успешни доколку немавме добра соработка со надлежните институции. Рамноправното однесување кон студентите, заштитата на нивните права и интереси овозможува тие успешно да постигнат својот максимален потенцијал и да бидат што поуспешни во својата професија. Нашата активност е насочена во повеќе сфери на студентскиот живот. Изградбата на систем на вредности и морален кодекс кај студентот, рушење на бариерите што постојат меѓу студентите, приближување на студентите кон културниот живот, спортот, вклучување на сите студенти во многу проекти од различен карактер. Преку тие проекти, тие самите ќе укажат на недостатоците и проблемите во работењето. На ваков начин, студентскиот парламент сака да ги мотивира сите студенти да се вклучат активно во студентското движење и тие самите да имаат придонес за поквалитетното високо образование. Затоа, колеги студенти, ни треба вашето активно учество. Вклучете се со вашите идеи, креативност и верба. Потребна ни е вашата поддршка. Заедно да создадеме силен студентски парламент кој нема да застане пред ниедна препрека и пред ниеден проблем. Свесни сме дека не очекува многу работа, но задоволни сме од почетокот и така и ќе продолжиме. Нека ни е вечен празникот. Благодарам.